super praznična ponuda во сите маркети на Tinex од 25 до 31 декември. Банани 59 денари, краставици 69 денари, тимена свинска печеница 1 килограм 319 денари плюс 50 поени, кулен солета 1 килограм 375 денари плюс 100 поени, руска салата 1 килограм 225 денари плюс 200 поени, газиран сок Синалко 1 литар и 250 милилитри 3 плюс 1 подарок 89 денари, сет 4 пива Златенда под 500 милилитри 139 денари плюс 100 поени. Празниците се поубави со Tinex.